Лайф ли? Мисля, лайф. Не бе, видеото снима или не снима? Трябва да снима. Иначе имам перничка у смена. Така обичам видеото и от Вайн на Наки отлучих. Ето, пред вие да ми кажете, от Вайн на Наки само отлучих да копирам от Нуни. Ама не во се. Значи само во видеото ще ги бидат снимани с OBS, да не бидат едитирани. Тук директно да и клавам на YouTube. Исто като и Нуни ще правя за реакциите, ще и снимам с OBS. Не ги едитира, тук директно ги репке. На YouTube директно ги репке. Затова имам нещо да ви кажем пред почетокът на това видео. Се извинувам, я ще издех. Значи парти смоки, парти пек, сам го издех, затова мора да изригна. Ако ми беше малко така по-лошо, пардон. Иначе, не знам колко от вас ви се има десено, али на мен ми се има десено, ма фак е некоя си глупа, не знам некоя глупа хайп енергия в мен и ми иде да взявам да стегум нещо, да акум в нещо или да взявам, често ми се има десено в перницата, да взявам така да се дерам буквално в перницата, ма разбираш ли сега това? Ми се дешаве да ми се издешаве той и чисто се как така да ви кажам. What the fuck? И ако избегах малце от темата на това видео, сакам да ви кажем дека конечно и ние добиваме спонзорство от вториот канал Lucky Army, кој ќе биде во дескрипција и во link in bio, значи субскрибнајте се, уште 50 субскрайба, значи ни фалят до 500 за да почнем с првиот ранд. Значи првите 50 чуки са субскрайбнати и во коментарки напишат хештег Lucky Army, ќе добиат поздрав во наредното видео. Значи първите пейс. Два пъти искрен съм, значи пейс души ке поздравам во народното видео, ще ке остават субскрайб на вторият канал Lucky Army, кимте в опинан коментар и в дескрипция. А сега да отме с оплатените реклами. Така лека, така бъде, така бъде, така бъде. Надвор или дома, пешки или сокола, яди како Бред Пит, убав сендвич. Гранч или рок, со вода или со сок, сендвич пупичка, наречена Орео. Вкусете и поделите со другарите. Окей, тука сме, значи денеска шо видео правиме? Денеска правиме... Колку у ствари јас заработувам преку YouTube или од YouTube да кажеме, значи колку пари заработувам од YouTube? Од YouTube, вака сега, како што гледате, чекај ова да отргнам. Значи, ой, what the fuck, шо ти е бе? Тамане. Ова, кај да иде? Нека иде тука. Чекај, тъп, онака, мислам, доволно е. Само ќе ротираме. Опа, па ќе дојде тука. Е така. Буквално така е сега супер. Пошо од таму ми свети светло и од тука ми снима камера и сега буквално точно е. Вака сега. Значи прво гледате имаме 7376 current subscribers. Значи субскрибните се и тука за побрзо да стигнеме до 7400. Као што гледате имаме во последните 28 дена 60000 views. Поточно 31000 нагоре сме, во плюс фактички. Watch time hours имаме 2500, што значи 113 минути сме во плюс, за разлика од јули кој ше правиме пауза и revenue, односно не знам што е на наши, али валида заработка. Previous 28 days во јули, која не снимав, 4 евра. А сега 44 евра. Е сега, зошто имам 44 евра? 854% сум во плюс. Зошто имам 44 евра заработка, макар што не ја пишува целата заработка, сега ќе ви покажам нешто само. Значи ако отидеме на YouTube support, имаме тука, значи еве го, чек. Вот, тап. Дека еве, не ми TikTok да уклучим, ја у YouTube Creator Studio, за да не мислите оти валожам. Значи пише 7376 суба, не знам зашо не се чите. И тука пише 52,59 долара, али дексове, да, 7376 суба, 52,59 долара, али се уште не са, да кажам, како се вике? Апдейтирани. Значи се уште не са апдейтирани на компјутерското YouTube студио. Што значи, ако одме во аналитика, значи ако одме во аналитика, прво да ви кажам. Вие ще ми гледате видеата, ке одме аудиенс, значи публика.
од вас има 2800 души на кои имаат кликнуно звонче со сите нотификации и 22%, поточно 1700 души од вас имаат кликнано subscribe. Не, моја грешка. Да, значи 2800 имаат од вас all notifications for your channel, значи за мојот канал, а 22%, поточно 1700 души имаат нели пуштано all notifications за мојот канал и плюс имаат enabled, значи дозволиле YouTube нотификации, значи и YouTube да пушка, не знам што значи тоа, нема за марајте. Е. Значи ако не сме за аналитика дојдени, чисто да ви кажам, дистрекот на Фейпи, што ќе биде искарен од моја страна, од на Жика и од на Фе, и од на Лил Клаус, ќе биде сабота во 2, зашо? Заради тоа што вие сте најактивни секој ден во 2 саат, 3 саат и 4 саат. Значи секој ден, само неделене. Неделе сте спали, изгледа сабота сте се легнали много касно, ама гледајте. Понеделник 2, вторник 2, среда 2, четврток 2, петок 2, Сабота 2, сабота 3, петок 3 и се така. Значи петок, од понеделник до сабота вие сте активни най много на YouTube од 2 до 4 саат. Што значи, моите видеа излеват во 4, а песната, поточно дистрекот на Фейпи ќе испадне во понеделник, во сабота во 2. Ако сакате да чуете 5 секунди од дистрекот, оставете на во видео 300 лайка. Е, сега да продолжиме со, со тоа што е темата, нели? Мачеше мишката. Ой, ме ревенју. Значи има 44 долара, как шо кажаме, во последните 30 дена. Али тук са 52, значи тук още не са апдетирани на компютерот. И има Payback Beast 1.99. Вали да воја ще си... А воја е колко преко, преко реклами колко сме заработили. Значи 2 евро преко реклами има. Е, во последните 28 дена, макар што не е точно поради како што кажах, не са апдейтирани. Е така сега, значи имаме Getting Over It, кршиме маус, Top Earning Videos. Ова беше лайв стрим кај што игравме Getting Over It. Мичо Паневскиот ми донираше, мислам, 1500 денари, значи прво ми донираше 250 и после ми донираше уште 250. И требаше да поминам една стаза као со фенери, не знам што беше преко карпи да се качуваш, па ми рече ако ја поминеш за 5 минути ти донира 1000 денари. Јас се поминав и тој си стоеше на зборот, ми даде 1000 денари. Ја продолжуваме песната од предходниот стрим. Исто тука Мичо Паневскиот ми донираше 1300 денари, мислам, или 1200, не сум сигурен. И после имаше уште некој што донираше. Fear the Dark Unknown, само 5 евра ми беа донирани. CSGO и правиме песна на лайф ми беа два пати по 100 денари донирани, а друго не знам како стигнал до 2 евра и 30, немам појма. Не, да бе, таман дојде, да. Вистинското лице на Стефонаторова од рантот, значи 65 центи од рантот сме добиле, значи само од гледаност и така натаму, и така натаму. Skippable video ads, 52%. Иначе, само да видам нешто, преко Super Chat имам 35 долари, а преко Channel Membership имаме 5 долари. Така да претиснете слободно Join, тие што не сте се приклучиле во Join, да кажам, функцијата, само 30 денари е и слободно можете да, нели, да претиснете Join. Вака сега, чекай, кај требаше да идам само да ви покажам нешто? А, да. Значи, мислам дека овде, ако е овде, да, валидо, треба би требало. Аудиенс. А да, еве го. 55% од вас не се субскрајбнати, а 45% од вас се субскрајбнати. Затоа субскрајбнете се и не чекајте да... нели, нема потреба од чекање, затоа субскрајбнете се побрзо да стигнеме до 7400 субскрајбери. Немам ше повеќе да ви кажам, се надам видовте тоа што треба да видите. Ако нешто сум заборел, подсетете ме у коментарите. Заглавив, не знам зашто заглавив, заглавив. Иначе, your top videos in this period. Често порете Lucky Care, ви благодарам што ме слушате песната. Ви благодарам што ми го гледате видеото Вистинското лице на дечката од пеколот и Вистинското лице на Стефонатор. Веќе смешните моменти од талот се, знаете, смешни моменти и може да ги уклучи секој втор, бидејќи веќе имаат 180 000 прегледи и секој
може да ги гледа заради тоа што YouTube сам ги турка, мислам, али во секој во некој случај ако не дај Боже YouTube дознае дека тие видеа не се лично мој контент, може да ми ја одземе монетизацијата и треба повторно да чекам еден месец за нова монетизација. Така да, тоа беше тоа се за ова видео, дечки. Ако ви се допадна, оставете лайк, комент и субскрајб. Немам ше повеќе да ви кажам, а ние се гледаме во наредно видео, шо знам, утре во 16.00, заради тоа што секој ден во 16.00 ставам видео. Значи, пробувам да бидам daily активен, за што побрзо да израстеме, како, да кажеме, веќе 5 цифрен јутубер, едва и чекам 10.000 да стигнам, ќе се стрижам на 0 на 10.000 као специјал, ете ви го открив и специјалот. Така да тоа е тоа, немам ше повеќе да ви кажам, да не одолговлекувам многу, моментално е 6:09, како што можете да видите, да видите, оти не се гледаве. Або да видите, what the fuck, окей, не можеш на мене и наед да ми водиш. Macedonia, time now. Гледаш колко е часот, вторник, 18 август 2020, 6:09, сабајле, значи, кога спремам видео за после во 16 да излезе? Значи, јас сум вака цела вечер, мислам цела вечер, секоја вечер од која почнав, од која се вратив на YouTube до ден денес, секоја са бајле 7 до 10 до 11 часот спремам видео, едитирам и дори тогаш го ставам на YouTube, па си легнам некај 11-12 и станувам после, па си рекламирам видеото. Така да, како што реков, субскрајбните се на вториот канал за побрзо да почнеме со рантови. Значи, само 50 суба, макар и 50 мислам дека не се, 40 и нешто суба ни фал. Тоа е тоа, да не одолговлекувам многу, ќе се видиме во наредно видео. Тоа е тоа, чао, ве сакам, ајде. Беги и тука. What the fuck? Ова, гледате? Ова, че? Кај е? What the... What? Кај си е? Ah, ciao, the second one.